Најнапред да искажам една огромна благодарност до деканката на Факултетот за туризам и бизнис логистика, Татјана Бошков, која што не само што имаше разбирање за ова училиште, туку толку модели изнедри во нашата соработка, што училиштето доби на квалитет и доби глас во јавноста како вистинска установа која што работи во образованието. Се надевам дека денешната конференција ќе даде иницијатива барем кај младиот свет да размислува за она што навистина значи Божик и Бадник и сите оние празници што се во низа врзани од почетокот на постите па се до Бадниковата вечера и за следниот ден за Божик. Сето ова на крајот на денот го правиме токму и за не само нас самите како едукатори, како институција, туку во поглед и на исполнувањето на нашата мисија, во овој случај мислам на вас студентите, на учениците, бидејќи ваквите формати, односно самото образование, треба да е секогаш во чекор со сите оние промени кои што ги носи економијата и општеството. Кога мислам на промените, мислам на сите оние промени кои што ги носи туристичката индустрија, бидејќи туризмот и тоа како, барем сега, уште повеќе сметам и се надевам дека ќе биде ставен на пиедестал како клучен елемент и сегмент во новата во економијата.